Себастијан Рич за себе вели дека е фоторепортер на вистинското место во лошо време. Го фотографирал и снимил секој поголем конфликт изминативе 40 години. Бил повреден, грабнат, држен како заложник, но тоа не го спречило да ги раскажува приказните на бегалците кои ги овековечил. The pride, the hope and the dignity that's left, because when a refugee becomes a refugee, ме преништо иако немаат ни мајца на грбот, им останале гордоста, надежта и достоинството. Овие фотографии ги направил за агенцијата на Обединетите нации за бегалци. Американскиот представник во агенцијата, Шели Питермен, гледа на нив како на одраз на проблемите на бегалците на секаде во светот. You see the trauma in some... Гледате траума, тага, загуба, страф, но гледате и надеж. Рич ја илустрира таа надеж со приказната за оваа бегалка од Сирија која дошла во Јордан немајќи ништо со себе, но не дозволила ситуацијата да ја го уништи животот. And within a few months she set up a unbelievably a wedding dress hire business. За само неколку месеци започна да изнајмува венчаници. Не знам од каде ги набави, но ги изнајмуваше и нудеше маникири, педикири услуги од шаторот во бегалскиот камп. Неверојатно. Рич има бескрајна почит за бегалците, бидејќи му дозволува да ги фотографира во нивните најтешки моменти, како оваа суданка, чиј син починал кусо време откако дошле во кампот. The camera is incredibly close. Камерата е неверојатно блиску до незиното лице. Сакав да се повлечам, но таа не ми дозволи и преку преведувач ми кажа: сакам да ја пренесеш приказната, не сакам сино да падне во заборав.